Трагите за мужниот нарачател на неуспешната ликвидација на контроверзниот радет Трајковски штекли од Изгед Мол водат кон затворот и Дризова. Алфа ексклузивно дознава дека упадот на специјалците во затворот Викендов не бил само најавен претрес за заплена на нелегални предмети, туку целта била да се одземат телефоните на само неколкумина затвореници кои се осумничени дека имаат некаква врска со пукањето. Нашиот извор тврди дека надлежните знаеле дека овие затвореници поседуваат телефони и веќе подолго време се прислушкувани со судска наредба. Рацијата не беше против начинот на кој се внесува друга и оружје внатре. Тоа е поради пукањето во Изгейт. Ставени се одредени осуденици на ПИМ мерки подолго време. Телефоните беа потребни да се вештачат, конечно да се расветли кој нарачува убиства и опожарување на возила. Што откриле, што има во транскриптите и дали на вистина од задрешетки е нарачано неуспешното убиство, за сега нема информации, затоа што истрагата се води во тајност, како што е познато. Во Идризова задрешетки се веќе дел од членовите на озогласените наркокланови од Цара и Грчец, како и нивната риволска група од Чаир Сингелик и Арачиново. Според нашите информации, затворот Идризова го држат токму членовите на овие два клана, кои токму од таму меѓусебно си нарачуваат палење на возила, тепачки и разни вооружени престрелки. Развивањето на овие криминални групи, иако се задрешетки, и оди тешко и на полицијата, затоа што моќта групите ја црпат и од надвор, каде се сметаат за главни на македонскиот наркопазар и се врзани во сите пори на општеството, вклучително и политиката. По престрелката, во јавноста почнаа да кружат разни верзии за овој втор убит за убиство на Штекли. Тоа што преовладува, а веројатно и во тој правец се движи и истрагата, дека станува збор за пресметка токму меѓу овие банди и нивна битка за контрола и превлас на пазарот за дрога, уцени и изнуди. За сега, официјално полицијата се уште е во потрага по човекот чија фотографија дури беше објавена и во јавноста, од кого се бараше помош. Неофицијално пак, медиумите пред еден ден објавија дека возилото со кое напаѓачот избегал од местото на настанот било пронајдено запалено во Саре.